Силен ветер бил првата пречка за ракометарките на Вардар на патот за продолжение на европските надежи во Лигата на шампионките. Вчера во Лјубљана, каде Вардарки им гостуваат на последно плацираните во групата, ракометарките на Крим, девојките на Кастратовиќ имале проблеми со слетување на авионот. Раководството на тимот беше недостапно и не се јавува на телефоните, но десното крило Јован Карадичевиќ потврди дека драмата на аеродромот потрајала. Силен ветар и два обиди на пилотот да слета на пистата. Па, бога ми, дуго трајало. Наме е тоа била вечност. Он касније опет морао да узлети и на крају е, ето, слетио безбедно. Било е хаос, ето, хвала Богу, на крају се све завршило како треба. Било е драматично, авион био е, дувао јако ветер и, ето, на крају се све завршило како треба. Сега ракометарките се свртени кон теренот, а Радичевиќ ветува дека ќе се борат од Словенија да донесат цел плен и во последниот натпревар дома со руски Динамо да обезбедат продолжување на ракометниот поход. Очекувам да одиграмо добру утакмицу и да освоиме два бода која ќе нам пуно значити и онда и да имамо следеќу неделю код куќе против Динама и знамо да нам неќе бити едноставно и лако, али ево прва препрека е Крим и вјерувам заиста да имамо квалитет да остваримо два бода овде у гости. Ракометарките на Вардар лани игра на Final Four турнирот во Унгарија и беа трети во Европа.